لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سوى لا إله إلا الله. Spomnuvat ulemata primjer koji danas ga mi je takvi od čovjek bi go narekle budala. Wallahi bi go narekle budala. Takav je li šejh? Šejh Khalid al-Rashid. Šejh Khalid al-Rashid. Šejh koji se naođa u zatvor poradi pravda i istina. Kaj je šejh Khalid al-Rashid? Šejh, zaslušaj primjer koji se slušil u Saudijska Arabija. I na kraju će vidjeti da na istina mi je pojče to to nije koji nema timan vonim ni grani, će reći to je bil budala. Tako veli to je šejh. Ja samo gi prenesu vam njegovite zborovi. Imaše jedan mladić vo Džidde, Saudijska Arabija, koji beše mnogo pobožen. Beše i mujezin vo džamija, beše i učeš na Kuran, beše dobra duša, vernik, koji za vikend неговата кола ќе ја наполнеше со брошури, со книги, со помош за сиромашни луѓе, како нешто од јадење и пиење, и ќе одеше по села во околината на Джидде да помогне на некои сиромаси, јетими, добиси, слично. Излекуваше со некои други деца. Тоа го правеше груп, друштвено, заедно со некои други негови другари. И така излезе еднаш во едно село да разнесе помош за сиромашни муслимани, и кога завршија со делење во тоа село каде што делеа помош, веќе беше касно, досно. Рече да се враќам назад во Джедде, касно е, ќе оставам да спијам, а имаше дедо и баба. Имаше стар татко и стара мајка. Рече, ќе преспијам кај нив, а утре, иншаллаху таала, ќе се вратам во Джидде. Така и се случи. Ова момче, од како истранјација, отиде кај нив, му каже ова која сова да спие и легна да спие. Вели шејх Халид Рашид, во фитаније баде лей и во два саата по полноќ, вика, некој му ја отвора тивко и полека, неупазливо, вратата. И тоа се двоуми. Да не сум во спиење, да не од ветер, село. И во еден момент влегува девојка која не поминала од 20 години. Значи, млада девојка, која била слугинка кај неговите стари родители. Слугинка кај неговиот дедо и баба. И му се пика у постела. Кога му влегува, фердафа аха. И кај ја отфрли од него со цела сила и удри шамар. И рече, и таки ля плаши со тавла и избега. И во 2 саат по полноќ отиде во селска джамија да плаче. Ни сега. Шејх Халид Рашид вели, ние ќе го направиме денес со наша логика и со наш површински или иман, будала. Да, ние сме будали. Бидејќи, тој знае што е казната од харамот. Дека да плаче до сабах, на ова искушение, се додека се сабах дојде неговиот стар бабо, и ја каде си? Зошто избега немаше? Рече, таа студинка не е за твојата куќа. Ме стави за испит, како што беше Јусуф алейхи салям на испит од жената, од управничката. Ова се вика страф од Аллах джелле джелалуху. Ова се вика свесот Аллах джелле джелалуху. Кој некој денеска во Аллахи, ја ме слуша на то, дава пари додат по харами. Пари плачат. Но ова момче, кој беше 20 годишно, не беше ниту женето, му се вовлекува девојка млада, му се нуди во соба во 2 сата помош,
da neko toči na luže, da napravi haram, ama i udara šamar, i je turka od sebe, i plaće, treperi od strafa od Allah dželle dželaluhu, što šeitan na ta devojka je zavede da vleze kaj njegova. E ova se vika hauf min Allah, straf od Allah dželle dželaluhu vo tajnost, ne vo javnost. Zašto mu nafisite, Allah okuna veli, wa idha ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum, munafiqite ko će gledati na tvrdošno, nema pogolem ibadetči od njih, nema pogolem vernici od njih, ama nimnata na tvrdošnost je jaka, a nimnata vnatrišnost je rasipana, nimnato srce rasipano, bideći mu'min, ko je mu'min, ko reče pejgamber sallallahu alejhi ve sellem, ayu muslimina khair, hadis Buhari Muslim, ja rasulullah, koji se najdobri vernici, koji su najdobri vernici? Allah pina sam reći onaj koji mnogo klanja, onaj koji posti, onaj koji... Hajru muslimin, men salime al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Sa dva zbora. Najdobri muslimani se oni je koji odmivni od jazik i odmivni terasije se sigurni ostanate muslimani. Što? So nivnata usta ne zborva za drugi muslimani. Nivnata usta koriste za subhanallah, alhamdulillah, la hawla wa la kuva, za zikr na Allah Đelešanu. Ne koristiti za kodošnje, za špionjenje, za valkanje, za frlanje na fitne među muđe. Nitu nanesuva zlo su nivni terace. Toko nivni terace ki koristiti za dobri raboti. E ova se vika izbjegnuvanje na grevovi vojavnost, izbjegnuvanje na grevo tajnost. La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, alaihi صلاة الله وآله والأحبة.